Јас сум Мирослав Петковиќ. Другарите од детство ме викаат Мики, другарите од театар Миро, а само мајка ми ме вика Микица. А сега ајде да го видиме градот. Во животот учев, студирав, работев во многу делови од нашата држава и во многу делови од Европа. На крај се вратив повторно во Куманово и мислев дека ќе продолжам пак понатаму, но само една љубов, само Куманово. Некои ја паметат својата прва љубов, јас го паметам само Куманово. Извинете, не е до кадарот, туку до дупките во градот. Ако Куманово е прва љубов и ако тоа е судбина, тогаш кој сум јас да се мешам на судбината? Додека живеам и творам во Куманово, затворени се неколку сцени. Тоа е Пионерскиот дом, Кино Козјак, Кино Напредок, Дом на АРМ, а сега и театарската сцена. Мене не ми остана друга сцена освен политичката. Мојата идеја е дека преку ревитализација на институциите, ревитализација на градбите и старите паркови ќе дојдеме до ревитализација на кумановскиот дух и кумановскиот менталитет. Јас имам само едно ветување за вас. Никогаш нема да ветувам асфалт, бетон и бекетон. Придружи се. Мои лични херои се младите, особено младите што се одлучија да останат во Куманово и младите што сакаат да останат во Куманово. Генерално политичкиот наратив е дека сѐ е за младите. Ако е сѐ за младите, тогаш тоа сме ние. Доаѓам. Приклучи се и поддржи ја Левица.